Јулија, и сум волонтер во Меѓешот почетокот нова година. Најпрво би сакала да се заблагодарам на председателот, на директорката, координаторката, мојот ментор, воедно на целиот тим на Меѓеше, кој што ме прифати мене и останатите волонтери со широко отворени раце. Јас кога почнав да волонтирам во Меѓеше, уште на почетокот, рече си да искрено не ни бев конкретно патена за каква организација станува збор. Единственото нешто кое што тогаш јас лично го знаев е дека се помага на секое дете кое што на било каков начин е загрозено или на било каков начин се наоѓа во ризик. Во тој период тоа за мене беше главниот мотив и двигател за да одлучам дека првата детска амбасада во светот ќе биде место во кое што јас ќе го вложам својот труд, своето знаење, како и своето слободно време. Како се поминуваше времето, заклучив дека сум направила добра одлука и добар избор и доколку би бирала повторно би го направила истиот избор. Кога се вклучив на дежурството во СОС линијата, имав можност уште на самиот почеток да добијам контакт за помош. Тогаш најверојатно се свестуваме што на вистина на тие луѓе од другата страна, на тие деца им представува Меѓеше, која е нивната доверба кон нас како организација. И најважното според мене е достапноста на 24-часовен телефонски број, односно СОС линија. Но овде би сакала да апелирам и да искажам колку сум лично негативно изненадена од самиот факт и од сознанието дека овој телефонски број, односно ова СОС линија, не е финансиски поддржана ниту од телекомуникацијските оператори, ниту пак од државата. Долги години работи на територијата на Република Македонија, вложува долги години во овие деца овде, но од друга страна пак не е подпомогната од државата. СОС линијата со години се финансира од самите извори или пак од странски донатори. Лично јас како волонтер сум имала можност да добијам контакт за помош каде што тие луѓе имале пречка или тие деца да не добијат, односно се припеат корисници или имаат финансиски проблеми, или постои некоја друга пречка поради која што не би можеле да не контактираат. Јас лично сакам да кажам дека како волонтер и останатите волонтери секогаш излегуваме во пресред на овие луѓе. Без разлика колку пати да биде потребно да се јавиме, ние тоа го воспоставуваме со цел да не им се наплати ним повикот за тоа што телефонскиот број не е достапен. Ова според мене е големо прашање, голем проблем кој што се долговлекува со години и треба веќе да се реши, затоа што пред се ова оди во прилог на сите деца кои што таму надвор имаат потреба од тоа. И со самото сознание дека некој има потреба да се јави, да не контактира, а не е во можност, верувајте на нас, не представува одредена тешкотија. Следно нешто на кое што сакам да се фокусираме е на тоа дека државата даја има ратификувано Конвенцијата за правата на детето и со тоа превзела обврска да ја исполни, да оствари, но со тоа не се исклучува и нашата граѓанска должност. Односно, овде сакам да ви се заблагодарам на вас како новинари, кои што играте главна и клучна улога и сте на некој начин наши подпомагачи во самите ситуации, во вашите известувања, кога вие не го откривате идентитетот на детето, односно одлучувате да не споделите информации кои што ќе го загрозат неговиот идентитет и ќе му зададеме некој уште поголем товар кој што треба да го носи до крајот на својот живот. За тоа сме ви исклучително благодарни. Со тоа исто така ние како со нашите секојдневни активности и постапки можеме да покажеме дека ги почитуваме правата на децата и ги признаваме кои што ги имаат, кои им се неделиви и неотуѓиви. СОС линијата постои, како што кажаме, 28 години и неопходна е помошта од волонтерите, а рече се во светот и да не постои некоја СОС линија која што не е подпомогната од истата, односно од хуманитарната работа на луѓето. Волонтерите имаат свој меѓународен ден, тоа е 5 декември. Верувајте дека задоволство е да работите во вакви организации, затоа што со самото тоа го подобруваме животниот стандард и животот на одредено дете. Исто така, јас како волонтер, лично сакам да кажам дека се чувствам потребна и волонтирам, се чувствам исполнета и верувам во каузата на Меѓеше, односно дека сите дали на светот се побезначајни од солзите на едно дете. Тоа е се од мене и благодарам на вниманието.